Почитувани, ја гледате емисијата Логично, нелогично. Мои и ваши гости се студенти и професори по логика. Моето прво прашање, дали е логично тоа што опозицијата не сака да има попис? Па логично е затоа што е пандемија, а нелогично е тоа што ја повикуваат диаспората да не се подпишува, а станува збор за електронски попис каде што нема можност за заразување. Нелогично е тоа што не дозволуваат пратениците кои се заразени со COVID-19 да гласаат онлайн, ама па е логично за тоа што со недозволувањето покажуваат колку е кревко парламентарното мнозинство, нели? И сите ние страдаме од таа логична нелогичност. Благодарам. Одиме со второто прашање. Владата преку Министерството за култура ја тргна забраната дека Порта Македонија е заштитен споменик. Што тоа значи? Тоа значи дека Порта Македонија може да биде динамизирана, односно да биде срушена. Дали е тоа логично? Па логично е да се сруши бидејќи е кич. Ама не е логично да се сруши затоа што ќе испарат 6 милиони евра колку што кошта портат. Е сега логично е да се сруши бидејќи се да само тоа го ветуваш. Ама не е логично што уште чекаат и се плашат. Абе, дај више срушате нешто кога веќе ретко градите нешто. Добро, ова беше удар, што би се рекло, во Цеваница. Благодарам за студентите, а сега одиме со прашања за професорите. Професорке, излезе еден многу интересен податок дека во изминативе 25 години, некаде околу 870 наши сограѓани отишле во светот и завршиле дипломатија и меѓународни политички односи и тоа го направиле на престижни светски и европски универзитети. Па не само што дипломирале, туку и магистрирале и докторирале. Во една таква констелација, замислете, ние имаме министер за надворешни работи што е доктор, тоа е доктор Бујар Османи, а неговата заменичка е професорка по англиски јазик. Дали е тоа логично? Па не е логично шеф на дипломатијата што ни е доктор Бујар Османи, затоа што нашата дипломатија е и здрава и витална, освен што не може да ставиме амбасадор у Америка. А логично е заменик министер за надворешни работи да не биде професорка по англиски јазик, заради тоа што во светот на дипломатијата до 45-та година бил францускиот јазик, а од 45-та навака е англискиот јазик. Професоре, дали е логично тоа што Груевски имал пиштоли? Па тоа што имал пиштоли е логично. Нелогично е тоа што имал 4 пиштоли. А зошто е логично човек да има пиштоли? Па видете, сите ние, вклучувајќи го Груевски, ко деца сакаме да си играме каубојци индијанци, така? И па каубојците имаат пиштоли. Благодарам. Почитувани, тоа беше емисијата Логично, нелогично. Сега на крајот е логично да ви кажам пријатно, меѓутоа е нелогично да ви кажам пријатно, бидејќи кај нас има многу малку работи што се пријатни, и токму затоа јас ќе ви кажам непријатно и пријатно.